минатата година дел од администрацијата поминала обуки така наречена за така наречена сајбер хигиена, кои што биле онлайн обуки кои што ги поминале десетици вработени во јавната администрација. Според коментарите на вработените, не се работи за некое напредно ниво, туку за некое најосновно ниво на обука на јавната администрација, што значи дека нашата јавна администрација не е доволно подготвена да ги препознае, да ги превенира и да се справува со основни сајбер напади. И заради тоа сајбер инциденти или сајбер напади, и заради тоа прво започнуваме од Министерството за дигитална трансформација, каде што направивме веќе анкета со која што ги сондираме ставовите, мислењата на вработените за што им е потребна таа заштита, за потоа во втора фаза веќе да изработиме план за сертифицирани обуки за вработените да можат да превенираат, да препознаат кога постои некаков напад и да може дел од нив и да знаат да реагираат на овие најосновни обиди или напади, а секако секторите во Министерството за дигитална трансформација, секторот за сајбер заштита, тој ќе биде оној првичен кој што ќе одговара на поголеми видови инциденти.